Добре. Почнуваме денес една огромна теренска активност, во која што планираме да посетим, да го посетиме буквално од најмалото до најголемото населено место во Македонија. Секој викенд ќе бидеме на терен со граѓаните, пред се во селските средини, а секој вторник и секој четврток ќе одиме и во урбаните средини. Така што следниот период е предвиден да стигнеме до секој оној кој што сака да не слушне. А и ние сакаме многу да слушаме, да ги слушнеме маките на граѓаните, она со кое што се соочуваат. Таму каде што има градоначалници предложени од ВМРО-ДПМНЕ, да видиме што е досега реализирано, што може да се реализира во следниот период и што може да се направи по однос на барањата на граѓаните. А секаде да поразговараме во однос на штетните политики кои што владата ги води и штетните национални политики, пред се кон отстапките кои што ги прават во однос на националните прашања, но исто така и штетните економски политики и пустошењето на државата, како и веќе се поевидентниот и брутален криминал и корупција кој што почнува од најниско, завршува на највисоко. Така што сакаме да поразговараме во следниот период со граѓаните и врз основа на тоа да ја креираме и програмата за следните парламентарни избори. Благодарам, поверете ако има прашање. Пред неколку дена Христијан Мисковски спомна дека општините каде што има градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ мака мачат со реализирањето на проектите заради низа обструкции. Сега овие средби, дали мислите дека на некој начин ќе придонесат за побрза реализација на проектите, бидејќи на вистина градоначалниците имаат проблем? Тука има три дела. Првиот е финансиски, вториот е она што зависи само од општините и третиот е соработката со централната власт. Ќе почнам од третиот. Во Македонија локалната самоуправа се уште не е на ниво на целосна децентрализација и најголем дел од проектите зависат од соработка помеѓу општините и владата. Заради еден, би рекол, низок однос, односно однос на љубомора, на политичка кратковидост, еве да бидам директен, владата не соработува со градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ затоа што не потекнуваат од партиите кои што се во владата и мислат дека на тој начин ќе успеат да направат ефект кај граѓаните, напротив, создаваат омраза и револт кај граѓаните со блокадите кои што ги прават на општините. Тоа е првиот дел. Вториот дел во однос на она што зависи само од општините, тука веќе имаме сериозна реализација, еве позади нас гледаме и тука во ова населено место се реализира еден убав проект, се прави парк со целосна урбана опрема, каде што ќе можат жителите да поминуваат дел од своето време. Убаво е уредено и училиштето, можеме да видиме позади нас, така што она што зависи од општината се прави. И третиот е финансискиот дел, средствата на општините се навистина мали и општините зависат најмногу од дотации кои што доаѓаат од централната власт, односно од владата, кои што исто така во овој период владата заради обструкции и заради тоа што се љубоморни на проектите кои што ги реализираат од страна на општините, а не може владата да реализира со сите средства кои што ги има, прават блокада и не ги префрлаат средствата. И тука најдовме креативно решение, а тоа е општините да издадат општински обврзници. Тие општински обврзници се добри и за народот и за локалното стопанство, затоа што покрај тоа што ќе значат реализација на голем број проекти, ќе значат и сигурно место каде што граѓаните и локалното стопанство ќе може да ги вложи собствените пари и да добие повратно камата која што е повисока од било која комерцијална банка која што нуди во моментов камата, така што ќе можат граѓаните да ги оплодат своите средства, а општините да реализираат бројни проекти. Сите процедури се завршени, вклучувајќи и во општина Прилеп, и сега владата обструира, односно една работа само треба да направи владата, а тоа е формално на седница на влада да помине одлука за издавање на пример на општинска обврзница во општина Прилеп и после пак е работа на општина Прилеп. Таа една работа не ја прават, ги блокираат општинските обврзници на начин што не ги гласаат на влада. Мислам дека поголема обструкција и поголема блокада од ова не е видена, но забрзо ќе се сменат работите, а тие кои што го прават ова секако ќе понесат одговорност затоа што стотици, илјади, милиони практично страдаат заради ова што се случува на ниво на цела држава. Македонија е некаде помалку од 2 милиони жители, најголем дел од градоначалниците се од ВМРО-ДПМНЕ и коалиционите партнери и нечесно е ова што му се прави на народот. Наспроти ова ваше тврдење, тие излегла одма другиот ден со став дека набројува и проекти каде се помагала владата, односно Социјалдемократскиот сојуз,
и дека општините немаат никакви обструкции. Тоа го кажа и Ковачев. Проблемот е што не ги гледаме проектите и еве и да не помагаа на општините да ги работеа само владините проекти, Македонија ќе беше многу поубаво место за живење, но не е така. Јас не можам да се сетам на ниеден проект кој што оваа влада го има реализирано. Автопати не се градат, се плаќаат пари, сега гледате, отидовме во нова фаза. Допред некое време само не се градеа автопати, не се градеше, например, Охрид Кичево, не се градеше експресниот пат од Градско до Прилеп, не се реконструираше Скопје Гевгелија, а сега веќе сме во нова фаза, каде што со договорот за така наречените коридори 8 и 10, автопати не се градат, ама пари се плаќаат, што е врв на криминалот, затоа што само вчера Министерството за транспорт и врски префрли на изведувачите кои што се избрани 120 милиони евра, а 120 зрна песок не се ставени на било која делница, така што сега ова е веројатно последната врвна фаза на криминал, каде што ништо не се гради, а пари се платија, зашто сега кој има одговорност после промената на власти. И да најавам дека во следниот период од документите кои што ги имаме добиено од Свиркачи во однос на овој спорен договор, повторно ќе продолжиме да вадиме документи во јавност, конкретно и јас ја вадам документи во јавност. Досега се што извадив на ниеден начин не беше демантирано од власта, напротив се потврдува, ќе продолжиме и во следниот период. Очигледна е раздвиженост на терен и од ваша страна и од другите партии. Кога избори? Па ние сме за избори час поскоро. Нудевме опции за мај, нудевме опции за јуни. Еве за јуни се уште има време доколку има согласност кај владата. Ние сме за избори час поскоро, ден поскоро. А наликува ли ова на избори дека еве и тие се растрачани аман-аман? Па мислам дека има една сериозна разлика, тоа е дека владата првпат сега излезе на терен, а работа на владата е континуирано да е на терен, за разлика од ВМРО-ДПМНЕ, кој што од опозиција е континуирано на терен, така што тоа се две крупни разлики. Хвала.